Елиезер. За патот. За вистината. За животот. Свет, свет, свет е Господ Бог Вседржителот, кој беше, кој е и кој ќе дојде. Слава и чест и благодарност на седнатиот на престолот, на живиот во сите векови. Ти се поклонувам со лицето мое до земја на тебе, живиот во сите векови, и го полагам мојот венец пред престолот твој. Достоен си, Господи, да ја примиш славата, честа и силата, зашто ти си создал се и според твојата волја постои се и е создадено. Достоен си да ја земеш книгата и да ги скршиш нејзините печати, зашто ти беше заклан и со својата крв не откупи за Бога од секое колено, јазик, народ и племе. И не направи пред нашиот Господ Бог цареви, свештеници и ќе царуваме на земјата. Достојно е закланото јагне да прими сила и богатство, мудрост и моќ, чест, слава и благослов. На оној кој седи на престолот и на јагнето, благослов и чест, слава и владеење во сите векови. И ти велам амин. За спасението наше слава на нашиот Бог, кој седи на престолот, и на нашиот Господ Исус Христос. И паднав ничком пред престолот и му се поклонив на Господа, велејќи: Амин. Благослов и слава, мудрост и благодарност, чест и сила и моќ на нашиот Бог во сите векови. Царството на светот стана царство на нашиот Господ и на неговиот Христос, Господ Исус, и тој ќе царува во сите векови. Ти благодариме, Господи Боже Вседржителе, кој си, кој беше и кој ќе бидеш, зашто ја прими својата голема сила и се зацари. Да имаме страхопочит кон Господ Бог и ти подаваме слава, зашто настапи часот на твојот суд и ти се поклонуваме тебе, Господи, кој ги создаде небото и земјата, морето и водните извори. Господи Исусе Христе, ти, Боже, победуваш, зашто ти си Господар над господарите и цар над сите цареви, и оние што се со тебе се повикани, избрани и верни. Големи и чудесни се делата Твои, Господи, Боже Вседржителе. Праведни и вистинити се Твоите патишта, Царе над народите. Кој нема да се уплаши од Тебе, Господи, и не ќе го прослави името Твое? Зашто само Ти си свет, зашто сите народи ќе дојдат и ќе се поклонат пред Тебе, бидејќи се појавија Твоите праведни судови. Зашто праведен си, Господи, кој си, кој беше, свет си, зашто пресуди. Да, Господи Боже Вседржителе, вистинити и праведни се Твоите пресуди. Фалете го нашиот Бог сите слуги негови и вие кои имате страхопочит кон него, големи и мали. Алилуја, зашто се зацари Господ Бог Вседржителот. Покажи ми ја светлината на лицето Твое, Господи. Го прославувам Господа поради правдата Негова и му пеам на Господа Севишниот. Да те слави душата моја и да не заклонувам, Господи Боже мој. Јас вечно ќе те славам и ќе те благословувам во секое време похвала и благодарност за сите негови дела, секогаш има во устата моја. Вкусете и ќе видите колку е благ Господ. Блажен е оној човек кој на Господ се надева. Те прославувам Тебе, Господи, со сето срце свое и ги звестувам сите чудеса Твои. Се радувам и се веселам во Тебе и му пеам на името Твое, Севишни, бидејќи донесе пресуда за мене и ме одбрани. Седна на престолот свој, Судија праведен, и јас на Тебе се надевам. Спаси ме од сите што ме гонат и избави ме, зашто Ти, Господи, си мој застапник, слава моја, и Ти ја подигаш главата моја. Господи, Ти го благословуваш светијата Твој и со оружјето на милоста своја го закрилуваш. Помош очекувам од Тебе, Господи, кој ги спасуваш оние што се со чисто срце. Ти си праведен судија, и силен, и долготрпелив, и не се гневиш секој ден. Зашто Те прославувам, Господи, поради правдата Твоја и Ти пеам на Тебе, Севишни, Сесилни, Семилостив, најдобриот, зашто нема како Тебе, најубавиот. Му запрети Господ, мојот Бог, на војските, на непријателот мој во неговото беззаконие, и загина името му, се сотре за сите векови. Му го одзеде оружјето и градовите му ги разруши. Загина споменот за нив засекогаш, зашто Господ секогаш живее и го подготвил престолот свој за суд, и ќе му биде прибежиште на светиите свои и помошник во право време во неволја. Јас се надевам во Тебе, Господи, зашто го познавам името Твое, бидејќи не ме оставаш кога Те барам. Тие се кренаа против мене во денот на мојата несреќа, но Ти, Господи, беше поткрепа моја. Ме изведе на пространо место и ме избави, зашто ме засака. Ми воздаде Господ според мојата правда и според чистотата на моите раце ме награди, зашто ги пазам патиштата Господови и не се оддалечувам од мојот Бог. Благословено да е името Господово. Елиезер.